Пораката е јасна и децидна. Борец да остане таму каде што е. Оние барања кои беа испорачани претходно за оној еден клучен делегат во Фудбалската федерација, тројца делегати во Општинскиот фудбалски сојуз, наоѓање заеднички јазик во интерес на фудбалскиот клуб Борец да продолжи таму каде што е тргнат и да нема никакви препреки и пречки да го постигне успехот за кој сите целиме и го сонуваме со години. 18 години очекувавме да дојде во Првата лига, сега го имаме таму, да не оставиме тоа да згасне повторно, па да не знаеме кога, како и што ќе имаме повторно можност да гледаме фудбалски натпревари на висок ранг во Велес, таму каде што заслужуваме. Вие денеска 2 часа символично го блокирате сообраќајот овде во знак на протест и да испраќате оваа порака. Што доколку оваа ситуација продолжи, какви се вашите идни чекори? Доколку оваа ситуација продолжи, нашите идни чекори ќе бидат со изготвување на меморандум, во кој што ќе биде доставен до двете страни. Ќе пробаме да најдеме, пред се, воспоставување еден вид мост помеѓу засегнатите страни. Не сакаме ни да заземаме, ни да напаѓаме. Ние, повторно ќе кажам, го браниме интересот на Борец. Тој интерес на Борец може многу лесно да го решат доколку сакаат.